Една страшна метода која што предизвикува буквално и самоубиства е sextortion. Уцена со снимено видео на жртвата дека во, ајде, во непријатна или во изложена состојба. Што прават? Праќаат порака, почнува обично или на тие Тиндер сличните, за лични контакти, да ги наречам, апликации, или преку социјалните мрежи: јас сум некоја или некој, ајде да правиме муабет, и тоа трае половина ден, ден, да се омекне жртвата. Почнуваат после да се внесуваат алузии кон сексуални интереси и така натака, додека не се сугерира на крај, ајде да направиме видео секс. И ти пушти ја твојата камера, јас ќе ја пуштам мојата камера, тоа што оди од другата страна, чисто за сите, не е вистински човек. Тоа е нечие видео, кое што е снимено. Да речам, професионалец или професионалка го снима тоа видео и веројатно тоа се рециклира милијарда пати потоа. Но ако навистина жртвата го направи ова, ќе биде снимена. И потоа тоа видео и се враќа назад на жртвата. Ако не сакаш ова видео да излезе, кое што е вистинско видео од таа жртва, ако не сакаш ова да излезе во јавност, плати ни толку пари.